За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите салата бела бреза. Во тенџере со зовриена вода на оган го ставаме пилешкото месо да се вари. Во друго тенџере со вода на оган ги ставаме сувите сливи да се обарат за да омекнат. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Шампињоните ги сечкаме на парчиња. Свежите краставици ги сечкаме на тенки кругови. Свареното пилешко месо го вадиме од тенџерето. Го ставаме на чинија. Омекнатите суви сливи со лажица решетка ги вадиме од тенџерето. Ги ставаме на чинија обложена со хартија. Во тава за пржење на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите шампињони. Пилешкото месо го сечкаме на коцки. Содржината во тавата на оган ја посолуваме. Ја наросуваме со мелен црн пипер. Ја тргаме тавата од оган. Исцедените суви сливи ги сечкаме на парчиња. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. На чинијата ставаме од испржените шампињони со кромид, од исечканото пилешко месо, кругови краставици и исечкани црни сливи. Потоа на крупната страна од рендето на чинијата рендаме две варени јајца. Ги прекриваме со испржените шампињони со кромид, врз кои ставаме половина од мајонезот. Врз мајонезот ставаме парчиња пилешко бело месо, кругови краставица и парчиња црни сливи. Потоа на чинијата рендаме уште две варени јајца. Ги нанесуваме преостанатите шампињони со кромид и преостанатиот мајонез. Врз мајонезот ги ставаме и преостанатите парчиња месо, црни сливи и кругови краставици. На крајот во чинијата рендаме уште едно варено јајце. Украсуваме со кругови црвена пиперка и четвртинки варено јајце. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути. Добар апетит!